Најпрвин добар ден на сите. Guten Tag an alle. Сакам да го поздравам присуството на високата делегација од регионот Тирол од Република Австрија. Aus Republik Österreich. Чест е за мене да бидеме денеска домаќини. Hier Gastgeber. Отпочнавме една соработка пред извесен временски период, не подолго од една година. Eine Periode nicht länger als ein Jahr. Врз база на студиските посети кои што ги имавме таму, Der Besuche, die wir сме избрани како една од општините во Македонија која што ќе работи на реформи на противпожарните служби во државата. Со таа цел Mit diesem Zweck веќе адаптиравме одредени услови во нашата противпожарна единица во Куманово и добивме едно возило haben ein Fahrzeug како донација. Се работи за подвижна или мобилна скала со должина од 32 метри, која што се користи за спасување и интервенција при пожари, несреќи и други вонредни состојби. Во таа прилика сакам во име на граѓаните на општина Куманово и во мое лично име да се заблагодарам на граѓаните на Австрија и секако на покраината Тирол. Ќе продолжиме да ги користиме нивните искуства. Целта е Куманово да стане еден пилот проект за реформи на противпожарниот систем, каде што покрај професионалната пожарна единица ќе обезбедиме услови за функционирање и на доброволни противпожарни друштва во самиот старт на три различни пунктови. Тоа е во село Пчиња, во село Табановце и во село Орашец, каде што општината ќе има обврска да изгради постоечки, во рамки на постоечките капацитети, места за паркирање и складиштење на опремата и дополнителни места каде што тие доброволни пожарникари би можеле да вежбаат, тренираат и да интервенираат во случај на пожар и други евентуални несреќи. Целта е да се приближиме на системот кој што Република Австрија го има во моментот и е еден од најдобрите не само во Европа и во светот. А во иднина, по пат на донации и со употреба на наши средства, да ги доопремиме нашите противпожарни сили, се со цел да обезбедиме поголема сигурност и поголема заштита од пожари и вонредни состојби на територија на општина Куманово, па и пошироко во регионот. Kumanovo sichern für die Leute, für die Bürger. Дали имате прашања? Haben Sie irgendwelche Fragen? Благодарам. Dankeschön.